Јајо и Пајо купуваат волшебна мелница. Да не запееше петлето наутро, сите ќе спиеја како трнорушка. Иако дедо Лебеда, некогашен морнар, тврдеше дека спие како на вода. „Еј, морнарчиња, станувајте!“ ги будеше Јајо и Пајо. „Кој рано рани, две среќи граби.“ „Јас веќе грабам“, се јави Јајо. „Ура! Од прв пат како Пајо!“ Дедото сѐ правеше претпазливо. „Брзото станување не ми е пријатно. А морам уште малку да размислам.“ A hlavně musím ještě chvíli přemýšlet. Слушате како размислува. Slyšíte, jak zhluboka hloubá? Слушате ли? Вчера дедо Лебеда имаше роден ден. Им се заблагодари и на Јајо и на Пајо за убавиот подарок и им даде неколку парички за лижавчиња. Крковичка, месар, трговец, селанец, секогаш имаше лижавчиња во продавницата. „Ова е мелница за лижавчиња?“ Крковичка не бил само трговец, туку и шегаџија. Веднаш се согласи. „Да, да, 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 тоа е волшебна мелница.“ No, prosím. „Повелете, проверете сами.“ „Ја сакам мелницата.“ Rád prodám. „Ќе ви ја продадам. Имате ли доволно пари?“ Непотребно праша. Го знаеше однапред одговорот. Во главата му се роди нечесен план. „Да знаете колку сум добар, ќе ја заменам мелницата, на пример, за грамофонот на дедо ви.“ Za dědův gramofon. „Дедо сака да го слуша, а скапоцен е. А само е стар, а не е волшебен.“ „Па штом не сакате, тогаш не сакајте.“ A vůbec není kouzelný, sváděl Krkovička. И така ги убеди децата. A tak kluky zlákal a přesvědčil. „Не заборавете да земете и добра плоча, ќе се лути дедото.“ Nezapomeňte vzít i pěknou desku. Děda se bude zlobit. „Ќе се налути дедото. Ќе му сомелам многу лижавчиња и ќе се радува.“ Ten mlýnek začne. „Мелницата ќе сомеле лижавчиња кога борот ќе роди јагоди.“ „Повелете, што ви треба?“ починето праша Крковичка. „Не, не, не работи, па не важи замената.“ „Нема да ви го вратам грамофонот.“ Gramofon vracet nebudu. „Видовте дека во мелницата имаше лижавче? Видовте. Ја расипавте мелницата.“ Грамофон да се претвори во мелница. Не сум го видел тоа ни во Австралија. Па што сторивте, морнарчиња? Тие мораа да ја кажат вистината. Дедото, искусен морнар, веднаш знаеше што да прави. Ја донесов вреќава дури од островот Цедевита. Во нејзе има волшебна ластегарка, објаснуваше гласно, да го чуе и соседот Крковичка. Ноќеска ќе оставиме вреќава надвор, до утре ќе се надуе и тогаш ластегарката ќе се разбуди. Потоа ќе го казни секој лажливец и измамник. Кој си ја има вреќата дома, на тој му служи. Каква е оваа морнарска измислица? Сепак не би било лошо вреќата да биде дома. И да ја контролирам. Вреќата навистина се наду. У, ќе ми ги скрши сите коски. Леле, сите коски ми ги скрши. Влези, влези назад во вреќата. Ауф, ауф, помош. Нека ми помогне некој. Крковичка, поради стравот од ластегарката, не само што го врати грамофонот, туку додал и кипка лижавчиња. Никаква волшебна ластегарка. Била обична коза. Така е тоа. Да знаев, сам ќе се снајдев. S tou bych si poradil sám.